εγώ είμαι ο παντιδό, έλα. Σε κάτι σε ξόστομη, σε κολλήστα σε. Γονά σου πέρα, τώρα τα σε. Το πολύ στισκή να πάτε προτίμη, κοντά στις τα καντήλια, τε βέβαια στέρε τέλασκα. Που είμαι όγκρομη τόσο λίγο, σε σπρεβού αμέσω. Μπορεί να πενίσει τη σύμφωση, σε το μπορεί να πόπολη και ένα ο πάσπα στην μπορεί να πόπολη. Σε λέγω, είσαι κολλήστα από το μομέντι, θα σε να πάτε βαθάντε σαν κουφρά. Вие почекавте малку баш сакам да објаснам бидејќи имаме консултација со изведувачите на инфраструктурните проекти во градот околу динамиката и отпочнување на работа за проектите за цртани за оваа година пред се во однос на тоа што денеска бевме прозвани од општинскиот комитет. Крушевска република е улица која е ставена моја среќа на ниво жарење во изработка во наредните 10 година ќе откажме со работа, бидејќи ние работеме едни проекти на Сава Ковачевич, околните улици и ова е един останат дел кој треба да ги поважи тие две улици. Така да, таа улица во големи од 1200-300 квадратни метри ќе биде поплочена со бетонски плочки и на тој начин ќе се направи една комуникацијска врска на тој начин. Меѓутоа, тоа е само еден сегмент од она што сакам да го кажам. Денеска направиме динамика за она што се вика реконструкција на постоечка патна инфраструктура и поставување на бетонски плочки, тротоари, на комуникации на ситни улички во однос на тоа со таму каде може да се аплицира бетонски плочки, од аспект што немаме решено некоја комунална подземна инфраструктура тип на канал Бодрејот по Свеска. Значи, сакам да истакнам дека од понеделникот почнува крпење удри и дупки, бидејќи времето ти ни дозволи да изведувачите може да произведуваат у асфалта база производот, што треба за крпење. Така да, негде околу 36-7000 квадратни метри реконструкција на патна инфраструктура ќе отпочне од понеделник, прво крпење удри и дупки, а потоа централното градско подрачје и периферијата ќе бидат опфатени подеднакво, зависно од динамиката и актуелните проблеми во определени области. Значи, тоа е негде околу, во просечна ширина од 4 метра, негде околу над 7,5-8 километри реконструкција на патна инфраструктура во разни области. Значи, подеднакво, во сите делови, по некои актуелни проекти кои се од примарно значење, ќе ги ставиме како приоритети, и тоа се надевам дома и месец ќе биде завршено. Околу 20.000 квадратни метри бетон ќе бидат поставени, почнувајќи со тротоарната изведба на улица Народна Револуција, кај Брачи Миладиновци и другата страна кај комитетот, улица Ценотравска, по големи на 6.500-7.000 квадратни метри бетон, и ќе имаме бетонирање 10.000 квадратни метри тротоари и улици кои се од мали димензии, каде не може да се постои асфалта подлога, заради комуникацијски врски. Значи, негде околу 22.000 метри квадратни бетон ќе бидат поставени во наредниот период. Сакам да ги демонтирам војно и да дадам верба на граѓаните на Куманово дека на овој начин на комуникација пред јавноста е добро да бидеме прозорни за нашите одговорности, меѓутоа мора да ги почитуваме и оние закони кои се владеат во Македонија, тоа се јавни набавки, издавање на одобренија и се она што е разборената програма, буџетската подршка, бидејќи сега имаме закони за фискална дисциплина. Така да, ние сакаме да го видиме Куманово да биде комплетно комунално уредено, меѓутоа нашите напори во насоката да ги решиме приоритетните проблеми се имплементираат полека и мислим ова година овој дел што го кажам како приоритет многу брзо ќе биде имплементиран, тоа на се надоврзува уште неколку проекти, потпуни од зрт во главно поле, ќе отпочне за 10 дена со работа во потек сега смена објавување на тендерската поставка за пропустот во
нашего покапушена мост за кое-кое намного больше обвинено на сустойно и при опасности да нападне. Така да, и тоа е исто еден поголем проект. Се надевам дека на тој начин ќе ги отвориме во начин на решавање на актуелните и приоритетните проблеми на поделни делови од нашиот град. Пратаму ќе имаме сигурно нешто много некои други активности. Кажамо, пошкуваме со канализационата мрежа 26-7 километри во вкупна должина, тоа ќе биде негде за 21 дена од почнување со таа работа, решавање на некои други ситни инфраструктурни проблеми во определени области, ќе биде исто така претен до летниот период. Сега знам дека граѓаните тоа ќе го препознаат и ќе биде тоа недобар деман на сите овие обвинувања кои секојдневно се уперени пред локалната самоуправа од политички причини, се разбира, по моје видување. Тебе оставам можност за прашање за актуелности, ако имате некои за градот. Имам прашање до новиот директор. Да, директор ќе даде изјава. За мене немате за да ја пресидите? Не, вие си кажате... Добро, зашто... Да се прашање.